вечер. Почитувани, нов термин резервиран за дебатната емисија Клик Плюс на ТВ21. Јас сум Миле Петревски, а вечер во овие час и половина, речите час и 20 минути, ги посветиме на кандидатите за градоначалници, но и носителите на листи од дел од партиите на кои што ќе ги трчаат овие локални локални избори. Денеска акцентот го ставаме на општините Велес и Штип. Аце Коцевски, кандидатот на Социјалдемократскиот сојуз за Велес. Димитар Апасиев, носителот на листата за советници од Левица. Петре Печков, новинар, ќе добијам мала помош, бидејќи ги познавате сите оние граѓански проблеми од овој регион. Благој Бочварски, кандидатот за градоначалник од Социјалдемократскиот сојуз на Штип, како и Борислав Крмов, носителот на советничката листа за Штип од Левица. Ви благодарам што вечерва сте дел од оваа дебата. Коцевски, почнуваме со вас. Два мандата стојат позади вас како градоначалник и имате плюс пратенички мандат во Собранието на Република Македонија. Зошто очекувате велешани потребат да ви дадат довербата да го водите градот? Па затоа што верувам дека ќе направат добра разлика помеѓу тоа каква беше општината додека јас бев градоначалник, а каква е сега. За илустрација само ќе напоменам дека додека јас бев градоначалник, Општина Велес беше најдобра општина во Македонија, која ги доби скоро сите меѓународни домашни награди и признанија. Беше модел на македонска општина, пример за децентрализација на власта. Општина со мал број на вработени, со нула корупција, општина која немаше ни денар долгови. За жал, сега Општина Велес е претворена во сосем просечна општина, со преголем број на вработени, во главном партиски заслужни кадри, во која има корупција и која има огромни долгови. Проценките се дека долговите кои ќе се пренесат на новиот градоначалник ќе бидат можеби повеќе од 3 милиони евра. Тоа беше предизвикот повторно да се согласам, да прифатам да видам кандидат за градоначалник, затоа што не можам да се помирам со тоа што и се случува на Општина Велес, затоа што сметам дека наместо да седам дома во удобна фотеља, да гледам сеир и да наоѓам мани за тоа што се случува, да влезам во изборна трка и да го дадам својот придонес за подобрување на состојбите во Велес. Така, па сија продолжуваме со вас. Вас ве паметиме како граѓански активист, човек за подобрување на стандардот на граѓаните, сега како член на Левица. Каков е квалитетот на живот во градот? Левица е млада партија која прв пат учествува на локални избори. Само да напоменам дека соочувајќи се со предходно со парламентарните и сега со локалните, морам да, бидејќи ретки се овие дебати, морам да потенцирам дека наидовме на комплетен хаос во Државната изборна комисија во поглед на тоа како се организираат изборите, колку за споредба на луѓето да знаат, значи најлесни за организација се председателските, па парламентарните, а најтешки се локалните. Значи, до 5 до 12, 3 дена пред последниот рок немавме дадено образци, имавме проблеми со евиденции, не само ние како левици, има сите партии, така што имате комплетна неорганизираност од страна на државата за да ги организира изборите. Од друга страна, ни беа вратени одредени листи, таков беше случајот и со Велес, можеме да се пофалиме дека имаме повеќе жени отколку мажи на листите и ние сме единствената партија на кои беа вратени листите поради тоа што сме имале повеќе жени од предвиденото. Исто така, логистиката за организација на локални избори е многу покомплицирана отколку на парламентарни. И овие празни столчиња на вакви дебати покажува дека се нужни измени во изборниот законник, а тоа е задолжително соочување на кандидатите, особено вака кога имате градоначалници или носители на листи. Значи, оној кој во политиката ќе одбие да се соочи со својот политички противник, веднаш заслужува црвен картон. Значи, не ни треба да се појави. Во поглед на локалните проблеми, имаме изготвено, мислам дека програма која што ја немаат двете, ја нема во поглед на решенијата, особено во социјалните мерки, бидејќи ние сме левичарска партија,
мислам дека ја немаат и двете најголеми партии, но за тоа ќе зборуваме понатаму. Да, само да напоменам да не останам должен дека Гоце Чушков од Народното движење за Македонија, кој што е кандидат за градоначалник на општина Велес, беше потврден како гостин за оваа дебата, но еве до почетокот на ова отворено студио тој не се појави на дебатата, а уредна покана беше испратена и до политичката партија ВМРО-ДПМНЕ. Тие одлучија нивните кандидати за Штип и за Велес да не бидат или да не учествуваат во ова вечерашна дебата на ТВ-21. Печко, продолжуваме со вас. Вие сте долгогодишен новинар. Најдобро ги познавате проблемите со кои што се соочуваат граѓаните на Велес. Како да се искоренат тие долгогодишни проблеми? Секаде ги има проблемите, тие се дел од живењето. И едно од нештата кое што се надевам дека наредниот градоначалник ќе се фане сериозно во костец со тоа, е одливот на младите и на генерално на жителите од Велес. Од 2006-та наваму, за зошто 2006-та ставам репер да нема политички признак, едноставно 2005-та со територијалната поделба имаше во Велес некои други населени места и даваше некоја друга бројка, но од 2006-та наваму се тие податоци се црпат само за општината Велес, како што е сега постојна. Константно се намалува бројот на жители и во градот и во околните села. Генерално се случува тоа, предпоставам дека го има и во другите општини, може би во Штип, да создадат услови за останување или оптимистички враќање на луѓето кои што заминаа. Дали заминаа како камионџи из Германија, Данска, Скандинавија, дали заминаа како вработени на брод, крузери, замина и доктори, така да едноставно потребен е кадар стручен и очекувам дека следниот градоначалник дали ќе најде решение за овој проблем, за ова прашање. Така, во Човски, вие сте пратеник и подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, во трка влегувате за освојување на градоначалничката функција во Штип, вашиот против кандидатите не се појави на оваа дебата. Што повеќе или колку подобро би се покажале вие во градот? Зашто Штипјани да дадат довербата за вас? Повака, најпрво благодарам за поканата. Инаку, мојот политички противник, политичките противници ВМРО-ДПМНЕ најавуваат некоја нова ера, но со старите постапки за избегнување на дебатите, така што тоа е нивна работа да не се појават овде. Ние сме овде да кажеме зошто сме кандидирани, зошто е прифатена од мене, од моја страна, оваа кандидатура, да бидам кандидат за градоначалник и едниот градоначалник на општина Штип. Јас сум роден Штипјанец, живеам таму, таму сум пораснал, таму сум се школувал, студирам во Скопје, денеска сум пратеник и подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз, но не можам да гледам како мојот град и мојата општина се развиваат, односно како имаме одреден застој без реализација на ниту еден крупен капитален проект за нашиот град. Апсолутно не се согласувам со политиките на импровизираност, импровизација во изведба на одреден инфраструктурни проект, чиња, јас би рекол, промена на тротоари, на бехетон, коцки, тоа не е работа со која што треба се пофалиме. Апсолутно ќе се зафатам со крупни капитални проекти и решавање на големите проблеми, важните проблеми, пред се урбанизацијата, нов генерален урбанистички план кој што треба да го донесеме за вистински развој на нашиот град. Бидејќи по професија сум архитект и сум убеден дека со еден здрав урбанистички развој, правилен урбанистички развој, градот може сериозно да тргне напред. Од таму тргнуваат и инвестициите, и развојот, и планирањето, и становањето на нашиот град и на секој град кој што го изработува тој генерален урбанистички план, но со тоа и индустријата и така натаму и така натаму. Токму затоа решив да се нафатам со оваа позиција и да покажам на моите сограѓани, на Штипјани, дека нашиот град заслужува подобро. Така, Куцевски, кои се капиталните проекти кои што зацртани во вашата програма? Па имаме многу амбициозна изборна програма со голем број капитални проекти. Кога ги дефинирав капиталните проекти, поаѓав од проблемите со кои се соочуваат граѓаните на Велес во нивното секојдневно живење. Велес има повеќе проблеми кои не се баш едноставни за решавање. Прво, главниот градски пазар е во многу лоша состојба.
Ние предвидуваме изградба на трговско-деловен центар градски пазар, во кој и купувачите, и продавачите ќе добијат убаво место каде што ќе можат да ги извршуваат тие дејности, а исто така на со изградба на паркинг простор во склоп на тој центар ќе го решиме и проблемот со паркирањето. Велес има огромен проблем со паркирањето затоа што секојдневно бројот на возилата се зголемува. Велес е карактеристичен и по тоа што е стар град со тесни стрмни улици, има проблеми со одвивање на сообраќајот. Заради тоа предвидуваме изградба на катна гаража во центарот на градот и изградба на неколку други паркинг простори, нешто што е ново и непознато во Македонија. Во Велес е карактеристично што краци од железничките пруги поминуваат низ централното градско подрачје во усеци. Предвидуваме изградба на паркинзи врз железничките пруги, со тоа што таму пругите би биле изведени како по примерот на метроата. Исто така планирам да ангажираме реномирана компанија проектантска, која знае да направи најсоодветни сообраќајни решенија, за да добиеме стручни препораки што е најдобро да се направи за да се реши проблемот со сообраќајот пред се пристапот кон гробиштата на двете цркви, црквата Свети Спас и црквата Свети Пантелемон, дали тоа ќе биде со еднонасочно одвивање на сообраќајот или со кружни текови на одвивање на сообраќајот. Планираме и многу други зафати пред се изградба на колекторски систем и пречистителна станица за прифаќање на фекалните отпадни води од индустријата и од домаќинствата. Тоа е скап проект, би чинал за Велес негде од прилика 15 милиони евра. Знам дека стојат многу неискористени пари од предпристапните фондови на Европската Унија. Планирам тој проект на тој начин да го реализираме. Исто така, голем зафат ќе биде и решавањето на проблемот со третманот на цврстиот комунален отпад. Тоа треба да се реши на регионален принцип, заедно со обштините од Повардарскиот регион. Треба да се направи една заедничка регионална фабрика за третман на цврстиот комунален отпад, со тоа што во Велес би имало претоварна станица, каде што ѓубрето ќе се собира, ќе се селектира, ќе се збива за полесен транспорт и потоа ќе се транспортира до регионалната депонија, која би била негде во Пепелиште или Кривоа, која на некоја локација која би била приближно исто оддалечена од поголемите урбани центри во тој дел, а старата несоодветна депонија во Велес после третманот би требало да биде затворена. Во Велес неопходно е да се направат и многу други зафати во комуналната инфраструктура. Предвидуваме многу работи кои треба да се направат во училиштата, во детските градинки, да се заменат старите опасни, штетни по здравјето, азбест, цементни, водоводни цевки, на градскиот водовод, предвидуваме замена на сите азбест цементни кровови на јавните објекти и се разбира искористување на сите фондови за да се постигне што поголеми ефекти во областа на енергетската ефикасност пред се на јавните објекти. И тука да завршам за да не биде предолго. Не е проблем. Крмов, кажете ми на што најмногу се жалат штипјаните? Се извинувам, јас малку и сум настат, може да гласот не ми е баш во форма. Штипјани, па како да ви кажем, генерално ја мислам дека се жалат буквално на се. Како да ви кажам, од инфраструктурни проекти до онака комунални, буквално се, и ја баш забележувам и другите кандидати кои се представуваат програми, обично се збори многу општо, многу ретко се иде конкретно, затоа што ако се иде конкретно, онда може да бидат повикани на одговорност. Така да, локалниот огранок на Левица Штип и воопшто и Левица како партија, ние идеме со многу конкретни решенија, што не се ни толку скапи, што не се ни толку надвор од, не знам какви можности да градот да ги изгради, а дефинитивно може да се изграда, така да, тоа би сакал да кажам, значи ние ќе се потрудиме, ако ја добиеме довербата од граѓаните, ако Советот на Општина Штип го држи Левица или бар има доволен број, да стави на маса на големите играчи, да каже, еве нашата програма, ни се допеги нешто од вашето, окей, ќе го изгласаме, ама мора и ова да помине. Урбанизиран, модерен и речиси европски град. Така, да. Актуелниот градоначалник, читав една од изјавите во медиумите, го представува градот Штип. Ја не се согласувам воопшто. Мислам, како да ви кажам, по поглед урбанизмот се случува, значи, некоја е ево асфалтирање, се средуваат некои тротари, але тоа се работи ужасно неквалитетно. Ко прво се форсира бекатон секаде, значи буквално секаде, ако имате некои скали
појма немам од камен и некој од тие скалилата е дотрошено и така, и така натаму. И сега тоа треба да се реновира, они го реновираат со бекатон. Имате три скали со камен, четвртата е со бекатон, мислам. Такви некои ствари. А тротуарите се толку лоши, што луѓе ми имаат кажувано, не можеш ти дете со количка баш буквално да, да шеташ, затоа што се толку нерамни, толку лошо изведени. Зелените површини, например, воопшто не се оградени, тоа, например, ние го имаме, тоа, тоа се многу лесно решава, значи треба да се оградат дали со, као со бетонско дзичје или нешто, у случај на дош, на пороен дош, да не се слее земјата на коловоса кај нас, тоа се случува нон-стоп. А последните патишта, нешто што беа, мислам, патишта улици што беа асфалтирани, у Штип, за кој што се фалеше и нашот, нели, градоначалник, се случи некој дош пред 3-4 месеци, буквално огромен дел од нив беа буквално раскопани. Раскопани, затоа што се става 5 сантима асфалт, не се набива, не се става песок, значи буквално она, ако е коцка, се става врз коцката 5 сантима асфалт, а коцката работи, ми разбирате, затоа што се она од оздола работи, буквално го уништува, мали дупки, ќе влезе вода и тоа е хаварија, катастрофа, а парите се фрлени. Значи ако веќе се прави урбанизација да се работи квалитетно. Мислам, срамота е, старите улици од бивша Југославија стојат, овие новите, од еден пороен дош се тотална хавари. Така да ние ќе стриме на квалитет, ако веќе е. Да. Така, па си е вкатната гаража во Велес, решавање на урбанизацијата, пазарот, се проекти кои што неколку граначалници во метото ги најавува, а се уште не се направени. Може ли да веруваат сега граѓаните на ова општина дека конечно ќе се реши овој проблем? Па да, редно е да се реши, затоа што тоа се проблеми кои што се таложат со години. Поентата на Левица со самостојниот настап на овие локални избори е да направи пробив во тој биполарен свет помеѓу ВМРО и СДСМ. Токму поради тоа, се решивме на самостоен настап, именно Советот на Обштина Велес, исто како и во Штип, број 23 члена, бидејќи градуираат членовите согласно бројот на население. Ние сме во Обштини кои што има 23 члена. И секогаш низ годините разликата помеѓу едните и другите била 2-3. И сега со влегувањето на еден до двајца советници во Обштината од Левица, ние би направиле пробив во тој биполарен свет. И многу полесно би ни било, поддржувајќи одредени здрави политики на актуелниот тогаш градоначалник, да бараме за возврат да се спроведе и нашата програма. Значи, тоа е стратегијата, ние не очекуваме дека најнаш Левица ќе освои мнозинство во Советот и така натаму, да не се лажем. Бидејќи сметаме дека има многу прашања кои што нашиот закон за локална самоуправа ги дава како ингеренции, а општината не ги користи. Например, никој не го отвара прашањето дека половина град е тужен од страна на јавното комунално предпријатие Дервен, кој што имаме меѓу најскапа вода во цела Македонија плакјаме. Пола град е тужен, на пензионери им се блокираат сметки. Ние во нашата програма предвидуваме еднократно отпишување на тие долгови, бидејќи се таложат со години за спор од, не знам, 50 евра, вие можете на крајот да платите 1000 евра. Тоа се енормни цени кои што обично работничко семејство кое живе од плата не може да си ги дозволи. Понатаму предвидуваме да не може да јавното комунално предпријатие да ги тужи граѓаните пред да се соберат сметки, 6 сметки за неплатена вода. Исто така предвидуваме намалување на паушалите и на хонорарите на тие членови кои што по партиска линија се испикаа во тие управни надзорни одбори. Од страна на капиталните проекти, горе-доле тие се прашањата. Значи, проблемот со паркингот, гасификацијата која што неминовно треба да дојде, особено прво во индустријскиот дел, па потоа. Но особено сме ориентирани кон младински политики, имено Велес нема младински културен центар. Например, нема младите бендови каде да свират, младите уметници каде да творат. Значи, од тој аспект имаме солидна програма за младинско културно живење, а исто така и заштита на старите спомен куќи во Велес, кои што за жал пропаѓаат. Имаме извонредна градска, староградска архитектура, која што, за жал, освен една куќа или две, другите се веќе пред рушење. Така, Печков,
Ме интересира колку локалната власт во годините на назад беше отворена за медиумите, не само за медиумите, ви и за граѓаните. Тука може да пофалам актуелната досегашната локална власт, која што одговараше на сите поставени прашања во законски предвидениот рок. Во тој дел, навистина, служеа за пример. Оваа година Елиминатите добија за најтранспарентна општина и првиот човек на општината во секоја пригода по завршувањето на тоа што тој сакаше да го каже, оставаше простор и ние да прашаме тоа што ги интересира граѓаните. Во тој дел заслужуваат пофалби. Се надам дека следниот градоначалник ќе продолжи во тој дел. Истото прашање за вас, еве како партија се отворивте нели кон медиумите, како ви се плановите на локално ниво? Па така, веќе покажавме како Социјалдемократски сојуз дека сакаме да направиме, да создадеме добри, здрави односи со медиумите, со граѓанскиот сектор, со невладените организации, кои што еден дел од нив веќе стапија во една добра, сериозна соработка со Социјалдемократскиот сојуз и нашата коалиција, меѓутоа не за да ги ние нив поклопиме како партија, како сеа владеачка партија, претходно бевме опозициона, туку за да поставиме еден здрав систем на работа, да ги слушнеме мислењата на граѓаните, да можеме врз база на сите тие мислења да дојдеме до најквалитетното решение. Јас како еден градоначалник не планирам да се затворам во канцеларија и со 3, 5, 10 луѓе од администрацијата да носам буџет, да носам одлуки крупни за нашиот град. Апсолутно сакам да се отвориме целосно, да разговараме со секоја целна група која што е засегната, да поттикнувам јавна дебата, да излегувам на медиумите да разговарам и со опозицијата и со граѓанскиот сектор, така што тоа е еден од начините како ќе дојдеме до најквалитетните решенија. Како пример, еве сега се носи генерален урбанистички план за Штип во процедура. Тие викаат има отворено јавна дебата, ама молат Бога никој да не дојде на јавната дебата и на јавната дискусија. Ниту еднаш нема организирана дискусија на медиум. Советот на општината е затворен за медиумите, односно нема директни преноси за медиумите. Ја планирам советот да има отворени седници. Генералниот урбанистички план има проблеми, за нас тоа е неприфатлив, бидејќи во еден од капиталните проекти за нашиот град, за белите дробови на Штип, тоа е спортско-рекреативен центар Суитлак или местноста Суитлак, која што е голема зелена зона, сакаат да ја направат стамбена зона, односно зона за живење. Тоа јас нема да го дозволам, цела среќа што има избори и што после 15-ти ќе имаме нова локална власт, која што ќе го ревидира тој дел и јас ќе се заложам тој дел да стане најголемиот, еден од најголемите аква, односно спортско-рекреативни центари и еден од најголемите аква паркови во Република Македонија, со затворен и отворен базен, со сала за боречки спортови, бидејќи боречките спортови во нашиот град се доста развиени, односно имаат доста големи резултати, таму има спортски терен за фудбал, ќе развиеме велосипедски патеки, скейт паркови, што значи дека тој дел од градот ни е нешто кое што треба да го заштитиме како зелена зона, зона за рекреација. Во овој момент Штип има на територија на целата општина околу 20% зеленило. Ние ќе се заложиме да го покачиме тој процент и во централното градско подрачје, за жал, според анализите, имаме околу 6%, само 6% зеленило, а според одредени параметри урбанистички, тој процент треба да биде околу 17%. Затоа нема да дозволам зелените зони така лесно да се уништуваат и ќе се заложам пред се на прашањето ви одговори во делот на транспарентноста, во делот на заштитата на животната средина и доколку може во делот на капиталните инвестиции и развојот на градот, бидејќи цитиравте една изјава од актуелниот градоначалник на општина Штип, дека Штип бил развиен урбан град. Апсолутно не се согласувам со тоа, бидејќи Штип е еден од запоставените градови урбанистички зборувам. Штип, централното градско подрече, е целосно загушено. Имаме две односмерни улици околу реката Отиња во центарот на градот, кои што во ударните термини се закрчени во сообраќај и нема никаков проток на сообраќајот. Имаме веќе испланирано едно сообраќајно решение, меѓутоа јас тоа решение нема да го наметнам како најдобро. Во првите 100 дена ќе низ јавна дебата, дискусија со сите инволвирани учесници кои што може да дадат свој придонес, ќе донесеме најдоброто сообраќајно решение пред се за центарот на градот. Планираме обиколница околу градот, која што од населбата Пребег до Штипско новосело и излезот кон Струмица ќе биде брза транзитна зона. И во делот на паркирањето, кое што е страшен проблем во Штип, планираме двекатни гаражи во центарот на градот. Со одредени локации ќе ги изнајдеме модусите како тие да ги изреализираме.
Едната ни е насушно потребна. И затоа, она која што го имаше двата предходни мандати, ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи два градоначалници поред се од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, тоа е една неконзистентност целосна од страна на ВМРО-ДПМНЕ, е тоа што првиот градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ повлече кредит во висина ми се чини од 2 милиони евра за да гради платформи за паркинзи на реката Отиња, а вториот по доаѓањето ги го врати кредитот и еден дел остана за враќање, другиот го врати и практично остана споменици на ВМРО-ДПМНЕ во реката, платна бетонски столбови кои што стојат сега како споменици. Значи, мораме таа платформа да ја доизградиме, бидејќи тоа е срамота да стои така, и низ дебата да видиме дали е тоа решението. Јас мислам дека тоа мора да се доврши, но катната гаража е насушно потребна и целосно ново сообраќајно решение во центарот на градот. И само уште една работа во делот на водоснабдувањето, во делот на цената на водата. Една од најскапите цени на водата во Република Македонија е пијач Штипјани. Мислам дека е 35,5 денари за метар кубен. Предвидуваме намалување за 10% на цената на водата, што значи ова е уште една мерка како ќе ги враќаме парите назад кај граѓаните со нашите мерки кои што ги отпочнавме како централна влада преку враќањето на ефтината тарифа на струја. Еве сега ќе имаме и поевтина цена на водата, но и селектирање на отпадот, кој што секој граѓанин кој што ќе селектира отпад ќе добие намалување од 10% за селектирање на отпад. Значи сличен проблем, скапа цена на вода и во Велес и во Штип случајно, меѓутоа ете се погоди двете општини да го имаат истиот проблем. Не е случајно. Двете општини беа заедно во ист проект вклучени МЕАП. И затоа сега го имаат. Да, проектот беше финансиран од Европска банка и услов беше да се зголеми цената толку многу. Струмица, Куманово, да. Охрид, Охрид и Струга заедно. Да се вратиме на долговите на општината. Рековте дека општината е презадолжена премногу во долгови. Имаме ли сознание за што се потрошени тие пари и како имате идеја да расчистите општината од долгови? Видете, според Законот за локална самоуправа и Законот за финансирање на општините, општините имаат право да се задолжуваат на домашниот и меѓународниот пазар на капитал. Меѓутоа, има правила по кои тоа треба да се направи и се разбира треба да добијат одобрение од Министерството за финансии. Ова што се случува сега, јас зборувам за незаконско задолжување, значи за трошење несоодветно на парите на граѓаните кои се сливаат во општинскиот буџет или народски кажано за градење на вересија за да се додворуваат на избирачите во пресред на изборите. Кога јас ја напушти функцијата, оставив 250.000 евра на касата со сите платени фактури. Дури и кога претходниот градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ ја напушти функцијата, не им остави долгови. Значи долговите се направени од актуелниот градоначалник. Околу милион евра од долговите се кон јавното комунално предпријатие Дервен за неплатени сметки за одржување на комуналната хигиена, за одржување на парковите и зеленилото во градот. Околу 1 милион евра се долгови кон превозниците за превоз на учениците од основното и особено од средните училишта, откако средното образование стана задолжително, затоа што трансферите од централната власт не се соодветни на потребите на общините. И третиот дел од долговите се однесуваат за неплатени обврски кон градежни предпријатија за извршени градежни зафати. За жал, таа еуфорија со градење продолжува и сега во сред на изборната кампања. Се надевам дека во Македонија ќе стане веќе еден ден нормална правна држава во која ќе профункционираат така како што треба правосудните институции, дека тие што на незаконит начин ги трошат народните пари ќе се соочат со лицето на правдата и дека ќе одговараат за тоа што го прават. Имате некој план како би се вратили овие пари? Како да се расчисти? Искрено, единствената дилема дали да се нафатам да бидам кандидат беа долговите на општината, затоа што после два успешни мандати не сакам да бидам градоначалник на и пола и повеќе од мандатот да ми помине во враќање на долгови. За среќа има обезбедени средства од меѓународни донатори кои стојат неискористени, резервирани за Велес и за другите општини поединечно. Меѓутоа, заради неспособноста на Општина Велес и на другите општини да понудат квалитетни проекти, пропозициите се многу строги, тие пари не се повлечени. Така да, мојот план е да работам честно, одговорно, парите на даночните обврзници да ги трошам домаќински за намените кои се избрани според приоритетите на граѓаните.
дел да се враќаат долговите, а многу средства да се повлечат од предпристапните ИПА фондови на Европската Унија, од фондовите за прекогранична соработка, од други донатори, како што се Светска банка, Европската банка за реконструкција и развој, UNDP, за да може ветените работи да се реализираат, да се враќаат паралелно долговите и тоа да не се почувствува многу на работата на општината. Долговите се сериозен проблем за многу општини во Македонија. Има општини кои имаат блокирано сметки со десетици години наназад. Најалармантен е случајот со Охрид, па и со Куманово. Градот Скопје едно време имаше многу големи долгови. Дел за тоа е виновна и централната власт. И јас, бидејќи сум еден од креаторите на изборната програма на СДСМ за парламентарните избори во делот за локална самоуправа и на сегашната изборна програма, ние имаме многу амбициозни планови да продолжи процесот на децентрализација. Македонија, за жал, се уште е фискално една од најцентрализираните држави во Европа и ние предвидуваме следни пакети на децентрализација. Прво, на пренесување на голем број надлежности, кои сега ги извршува централната власт, за кои сметаме дека општините се покомпетентни и позаинтересирани да дадат поквалитетни услуги за граѓаните, да не ги набројам сега ако има потреба подоцна, и особено планираме да направиме голем напредок во процесот на фискална децентрализација, значи да се зголемат приходите на општините и од данокот на додадена вредност и од персоналниот данок, со цел општините да можат квалитетно и успешно прво да ги извршуваат законски доверените надлежности, а второ да дадат и квалитетни сервисни услуги за граѓаните. Јас верувам дека новата влада ќе достои на зборот и дека тие работи што сме ги предвиделе во изборната програма, дека ќе бидат реализирани во наредниот период. Уште ова би сакал да го додадам. За жал, Македонија е исклучително многу нерамномерно развиена држава, со огромни разлики во степенот на развиеност од една страна меѓу Скопје и остатокот од Македонија, и од друга страна помеѓу големи разлики има во самите општини. Градските центри каде што се седиштата на општините се исклучително многу поразвиени во споредба со приградските и селските населени места и на тоа поле треба многу да се работи. За жал, претходната влада многу малку правеше и тие средства со кои со законот за рамномерен регионален развој беа предвидени 1% од БДП, од GDP, да се издвојуваат за проекти за рамномерен регионален развој, не се издвојуваат, се издвојуваат по 20 пати помалку, значи наместо да се издвојуваат негде 60, па 70, 80 милиони евра годишно, во зависност од буџетот на Република Македонија, односно од висината на БДП-то, се издвојува многу малку, по 2-3 милиони евра, што беше катастрофално. Се надевам дека исто така новата власт на која ние припаѓаме ќе го почитува законот и тие средства кои со закон се предвидени да се трансферираат на општините, ќе бидат вистински трансферирани. Така, Крмов Пичков го спомна проблемот со раселувањето во Велес. Голем проблем го има тоа и Штип. Како да ги вратиме или како да ги задржиме младите луѓе во градот? Тоа е многу горлив проблем. Во главно бар мислам дека моките ингеренциите се во централната власт, али не е точно дека општинската власт не може ништо да направи. Ево, зборуваше и нашиот колега од Велес за ИПА фондови, за не знам други фондови европски и така натаму. Точно дека може, нели, по-стручно да се менаджира задолжување на некои општини, некаде има повеќе корупција, некаде помалку, но тренд е веќе глобален тренд е и на запад, да општините у суштина се финансираат само преку задолжување, веќе ми на запад општини што буквално пропаѓаат, ево како Детройт и ред други што буквално пропадна од презадолжување. Беше спомнат нешто Охрид и слично дека се она е тен на граница, така да ние у Штип посебно имаме малку подруг концепт. На пример, имаме концепт да вратиме некои мерки од што беа од солидарноста што беше порано. Значи, имаме проект за два солидарни фонда. Еден солидарен фонд, значи тоа се става на референдум, дали граѓаните на Штип би оделиле 20 денари, 30 денари, 50 денари од нивната плата, да се формира солидарен фонд за луѓе од тешки и ретки болести. Да не мора тие луѓе да молат буквално пред камери, да ме сваќате со SMS и со такви ствари. Ако го чекаме државниот, мислам, фондот за здравство, гледаме што се случува. Значи тоа е едно, друго имаме фонд, на пример од такви солидарни фондови, значи не социјални, солидарни.
се изградени огромен дел од градот Штип изград, значи наслобата 8 ноември. А Сенјек 1 2 3 4 Емуцко Емуц ова Косвик електротехничкото школо Коленек Тенин, а градинката што е у Сенјекот и така натаму и така натаму. Се тоа е од градот. Значи нема потреба само да се зима кредити, таа мантра да ја повтараме од запад. Кредити, кредити, вакви фондови, онакви фондови. А визијата на левица на за Штип конкретно е повеќе градот за градот, ако ме разбирате. Значи градот за градот, градот како едно тело и средствата, у суштина, средствата што идат од мнозинството на граѓани, да не идат горе у пирамидата, да не идат горе кај локалните моќници, кај политичарите и слично, него средствата од градот идат за самите граѓани. Самите граѓани да се грижат у ствари за самите себе. Нормално, некош ќе мора да се земе некој кредит и така натаму, али ја воопшто не се согласувам дека мора само на тоа се подпреме на европски фондови кредити и така натаму и така натаму. Така, Пасијев, кажете ми, ви околу иселувањето на ладите, исто како поранеш, нели, се уште граѓански активист, колку ќе биде потребна тука кај вас поддршката или соработката со централната власт? Дали тука го гледате решението? По локалната самоуправа нема многу ингеренции во поглед на вработувањето, секако дека има во локален економски развој, но стрикно во поглед на вработувањето е прашање претежно на централната власт. И тоа е рак рана на цела Македонија, не само конкретно на Велес, имено особено пак источна Македонија е полупразна со тие бугарски пасоши кои луѓето си избега. Меѓутоа, јас сакам сега да поентирам нешто што ни промакна во дискусијава, од каде што ја влечам поентата дека двете големи партии се само две страни на една иста паричка и дека конечно граѓаните треба да почнат да гласаат не за помалото зло, туку за нешто добро. Имено кога се спомна цената на водата, се поентираше со тоа дека тоа било наметнато од Светската банка. Значи, сакам да отворам едно идеолошко прашање кое сите го забораваме на овие избори, а тоа е феноменот на неолибералистичкото комерцијализирање на се што е јавно. И сега имате еден феномен кога јавните добра, оние кои треба да им служат на граѓаните, обични сервиси, обични услуги, стануваат клубски добра. Ако вие немате да платите пари, тогаш вие сте исклучени од системот. Значи, тој феномен на комерцијализација на јавните услуги, на тие јавни приватни партнерства и така натаму, е феномен кој е својствен и за ВМРО, и за СДСМ. И затоа, изборот помеѓу овие две партии, ние сметаме дека е избор помеѓу змијата и магарето. Значи, нема суштинска разлика затоа што промовираат неолибералистички политики на отуѓување на јавните услуги од страна на граѓаните. Тоа можевме да го видиме и на претходните избори со малиот број градоначалници на СДСМ, особено во општина Центар, каде што имате класична комерцијализација. Еве ќе ви дадам преку пример. До вчера било тротуар, од утре станува паркинг, без никаква инвестиција, само со една канта поликолор ви ги бојат улиците, без да инвестираат во тенда, да ја штити колата и така, ме разбират. Значи, ако немате да платите, до вчера сте си ја паркирале колата без пари, тоа не го реши проблемот со јавното паркирање. Повторно имате вие коли на секој чекор. Или, например, преку овие паравојските на партиските битанги кои што си ги упикуваат во овие агенции за обезбедување. Имате основни школи кои што се обезбедувани од приватни агенции за обезбедување. Што толку не може државата или општината да воведе стражарска служба во школото и да биде платена од општински пари. Или, например, имате Велес е град кој до пред година дена не беше поврзан автобуски со главниот град. Значи, ние како студенти сме чекале да дојде Берово Транс, да дојде Струмица Експрес, па да одиме во Скопје. Сега е тоа дадено на приватна компанија. Зашто да не биде дадено на јавно сообраќајно предпријатие на град Велес, кој ќе ги стопанисува тие секојдневни потреби? Значи, комерцијализацијата на јавните услуги е многу лоша за целото општество. И ние како лево ориентирана партија застануваме против таквата идеја. Значи, тоа допринесува да немате квалитет на живот ако немате пари за елементарни услуги на граѓаните. Максимално да бидат искористени ресурсите од државната каса, односно од општинската во случајот. Печков, колку вие сте секојдневно на терен со луѓе, во комуникација со граѓаните, дали има заситеност помеѓу двете најголеми македонски политички партии и бара трета алтернатива? Тоа најдобро би дали анкетите,
Дали колку се заситени од левите и десните, дали бараат центар или нешто друго. Секој човек се извинува со својот став, но се уште не би можел да дадам одговор на прашање кој и кајди, кој пат. Расположението вакво предизборно, што се случува? Не располагам со анкети и би било невред да дадам оценка дека некој тежне овде или онде, или се бара излез во некоја трета алтернатива. Нема некоја анкета изработена од било кого да пласира на локално ниво, да видиме какво е расположението. Но овде би спомнал на на Апасиев, што премалку го спомна за материјалното и за тоа што зборува дека луѓето се иселуваат од градот. Освен економскиот дел, бараат и забава живот. Ние, општината точно дека не може да отвори кино, но може да создаде услови да се отвори кино или некој од простора што го има во градот да го искористи за таа намена. Велес нема кино, нема клубска просторија каде може некој рок бенд да настапи. И тие се тие работи кои што младите заминуваат, доаѓаат, т.е. често во Скопје за една забава, не за зборуваме нешто друго. Во тој дел има простор, локалната власт каде би можело да се сконцентрира, да обезбеди некои услови. Една сала имаме Бели Мугри, која што почесто е празна, отколку што е полна. Имаме театар каде што нешто се случува, но за мене тоа лично не е тоа што би требало. И така да има простор да се работи. Така, Велес имаше голем број на театарски уметници, голем број на... Уште има. Така, каде е проблемот? Зашто падна на тоа ниско ниво културниот живот? Тоа е моја мислење дека може некој ќе донесе бројки дека пред театарот имал толку представи и така натаму, но со 4 премиери годишно на Велешки театар, јас можам да изгледам 4. Повеќе не. И за прашање на вкуси, дали тие 4-те сакам да ги гледам. Со доаѓање на гостување на други театри кои што имаме еден фестивал за воја на вистината Стоби, кој што на вистина има носи квалитет, со последните години по 6-7 представи гостување и тоа и еден друг фестивал Импакт независен. Но тоа е сосема малку во однос на оно што го реков за повеќе и поголема подобра понуда. Така. Да не зборувам дека ние во Велес не можеме да ги гледаме македонските филмови за кои државата дава пари да ги сними. Во Велес, иако министерството додели минатата министерка додели проектор да се прикажуваат, нито слободувањето Скопје, поло Велес учествуваше во како статистици да сакаат да се видат, помакар и епизода или Струмичката Петорка или Џган, за жал, кој ќе чекаме да додат на телевизија или некоја лоша пиратерија на некој канал. Така. Зачорски, што можев да забележам овие денови, по големиот дел од кандидатите најавуваат победа на локални ниво, што е во првиот круг. Сакав да прашам од ваша страна, дали тоа е понесување од понесеността од атмосферата од што ја добивте сега централната власт, а од друга страна пак вашите опоненти за да не го изгубат и она што им остана сега. Колку сте подготвени со проекти на локално ниво да ги добиете овие избори? Јас она чувство кое што го имам од граѓаните, апсолутна огромна подршка која што ја добивам, бидејќи чувствуваат граѓаните дека нудиме нешто ново, нов концепт на работа, чувствуваат дека во ниту еден случај, во оваа прилика сакам и да дадам еден краток коментар на колегата кој што го даде во претходната дискусија, дека не може да бидат двете страни на истата пара оние кои што од едната страна ги ограбија граѓаните, со оние кои што сега ги враќаат парите кај граѓаните. Не можат да бидат двете страни на истата пара оние кои што градеа зграда на водовод и канализација во Скопје за 20 милиони евра и оние кои што со ребалансот на буџетот одобрија 13 милиони евра за изградба на водовод и канализација, водоводи и канализација низ Република Македонија. Не може да бидат исти оние кои што пуштија маскирани бандити да тепаат пратеници со оние кои што беа тепани. Не може да бидат исти оние кои што во изминатиот период се бореа да го срушат режимот и го срушија со оние кои што беа режим. И затоа сум убеден дека СДСМ и оваа огромна голема коалиција, која што е воспоставена најголема во Република Македонија досега во историјата, каде што се вклопени и леви партии, и десни, и партии од центарот, каде што имаме подршка и на мултиетничка основа, подршка на партии кои што се во мултиетнички средини за кандидати за градоначалници, апсолутно дава
ја дава сликата дека режимот е паднат и дека режимот мора и на локално ниво да биде срушен. Затоа сакам да кажам дека чувството кое што го јас имам во мојата општина во градот Штип е дека граѓаните се целосно решени, дека граѓаните гледаат дека преку изградба на капитални проекти, преку решавање на сообраќајниот хаос, преку изградба на брана на реката Отиња, децениска желба на Штипјани, преку изградба на пречистителна станица, преку изградба на регионална депонија за целиот источен регион, ќе дадеме нов квалитет на целиот источен регион и на нашиот град, на градот Штип. Затоа анкетите кои што ги правиме се целосно на наша страна. Социјалдемократскиот сојуз води пред ВМРО-ДПМНЕ со 3-4% константно во изминатиот период и она која што го чувствуваме сите и во партијата и надвор од неа во разговорите со граѓаните е дека граѓаните тврдат и гледаат дека ние со сите тие проекти кои што ги нудиме сме секогаш чекор 2 пред ВМРО-ДПМНЕ кој што не може да парира во овој дел бидејќи направивме една квалитетна програма заедно со граѓаните. Бевме и врата до врата, со секој граѓанин разговаравме, разговаравме и со граѓански организации, со граѓанскиот сектор, и затоа донесовме програма која што е на вистина квалитетна, која што ќе ја поддржат граѓаните на 15 октомври. Јас сум убеден во победа во првиот круг на локалните избори, на избори во Штип. Така, Коцевски, градот Велес стана не само во регионот, туку и на светско ниво познат после завршувањето на председателските избори во Америка со оние лажни вести. Никој не презема морална одговорност, ако го побаравме за став личен да ни каже активниот градоначалник, каже дека ние сме биле првите новинари кои што од Македонија се му се јавиле и дури не ни знаеше за кои луѓе станува збор, а веќе речи се цел град знае за што се работи. Стравувавте ви од такви вести? Да ви го нарушат рейтингот? Ве излажал актуелниот градоначалник. Не сте ја гледале неговата изјава во прилогот на CNN, каде што има изјави од тие млади луѓе кои учествува во кампањата на Трамп и му помогна. Гледав да некој, не само на CNN, имаше и од некој балкански. За крајот да поентира со една катастрофална, недолична изјава за еден градоначалник, дека во политиката нема морал и етика. Тоа значи дека он е неморален и неетичен градоначалник, што всушност и вистински е. Меѓутоа, тој јавно тоа го призна во изјава за CNN пред целата светска јавност. Стравувавте вие од такви вести против вас? Колку може тоа да влијае на еден политичар? Тоа се случува секојдневно, меѓутоа не верувам дека е од истиот центар. Нашите индиции изборуваат дека тие црни вести што секојдневно ги пласираат од мене, ги подготвуваат вработени во Обштинската администрација во работно време од компјутери купени од граѓаните на Обштина Велес и злоупотребувајќи го името на Обштината, значи тој портал се вика Велес, само со кирилични букви, за разлика од името на Обштина Велес. И јас верувам дека надлежните истражни органи ќе ја утврдат таа работа. Јас дадов задача на луѓето од нашиот правен комитет да подготват соодветна постапка да побараме извинување од тие што тоа го прават, доколку не постапат според тоа, ќе бидеме принудени да поднесеме и кривични пријави. Значи, се работи за неколку портали, еден е тој што го спомнав, од луѓе што го работат во работно време во Обштинската администрација, другите се познати од Курир и Инфомакс. Истите вести ги преджвакуваат секојдневно со прераскажување на поинаков начин. Тие имаат доволно време, беа на власт 11 години, доколку имало елементи за кривично гонење, макар и за еден денар, веројатно тоа ќе го направиа, затоа што под нивна контрола беше и јавното обвинителство, и полицијата, и судството. Во делот медиумите видел дека веќе сте аутсайдер според нив и дека сте имале 15 години можност како актуелен градоначалник и пратеник во собранието на висока функција за да помогнете на градот, но не сте направиле ништо. Оно што го кажувате вие тука, иако вашето момент не е да ги сподели аргументите, го смета да спротивното. Имаше доблест, ќе дојдеше да дебатираме, не знам кај сте го прочитале тоа и на што се повикува. Анкетите велат сосем спротивно дека би требало јас да поведам уште убедливо уште во првиот изборен круг. Тоа со голема поддршка токму од гласачите на ВМРО-ДПМНЕ. Така, што за вас значи ефикасна општинска администрација? Па, како да ви кажам, ефикасна општинска администрација би значила таа администрација што си ја врши својата работа. Например,
Ако се земе времето од 91-ва до сега, луѓето вработени во јавното предпријатие ИСР може да се 2 до 3 пати повеќе. Значи, тоа е една страшна партизација. Имате таму луѓе што буквално не идат на работа, седат дома и чекат да помине работното време. И кој ќе помине работното време, излегуваат или идат само на некој си кафе. А градот е 5 пати по гаден. Значи, градот е гнасен, центарот е катастрофа, контейнерите се преполни, ветрот го разнесува ѓубрето. Значи, јас сеќавам пред некои 10-20 години, кога беше Макфест, и баш сеќавам луѓе нешто, нели, доаѓаат во Штип за Макфест така натаму, и само ги прашуваат кој ви е впечаток во Штип, и они викаат многу убав, многу среден, многу чист град пред 15-20 години. А сега градот е буквална, значи, катастрофа, посебно центарот. Центарот е едно такво невидено ругло, значи, мислам, недостатуваат луѓе во комуналните предпријатија, не, и што е проблемот? Има повеќе, затоа што обично партии, кога има избори, нели, големите партии, и сега, нели, имате партиски активисти кои што трчаат, кинат плакати и така, мислам, лепат, кинат плакати и така натаму, и после обично нивниот проблем со вработување, нели, за партиски заслуги се решава со тоа предпријатие. Беше спомнато дека цената на водата е, нели, барала Светска банка. Цената на водата ју Штип константно расте од 91-ва до сега, баш и заради тоа, затоа што има таму едноставно превработеност, и буквално за да тие луѓе добијат плата, морат граѓаните на Штип константно да плаќаат се повисока вода и се повисока вода и се повисока вода. Тоа е еден типичен пример што би значило, мислам, што значи неефикасна, значи, општинска администрација. Онака баш. А па сие во 21-виот век се уште зборуваме за чиста вода за пиење. Проблем кој што граѓаните од делот, граѓаните од вашата општина го имаат секое лето. Властите се правдат со тоа што добиле наоди дека дел од тие граѓани кои што немаат вода, водата за пиење ја користат со за наводнување, за напојување на добитокот, меѓутоа тоа се само оправдување, а проблемот стои нерешен. Како да се реши овој проблем? Во Велес мислам дека е прилично решен проблемот со водата после браната Лисиче. Јас се сеќавам дека порано ние сме имале рестрикции, но последните години немаме рестрикции за вода, освен во селото, да, Оризари, како околината, критична точка. Тоа мора да се реши, мислам, недопустливо е во 21-виот век да немате вода за пиење или да имате неквалитетна вода за пиење. Но ние гледавме, имавме примери со како од НОИК Центарот за јавно здравје преку промена на правилник до Иранското езеро, ако ви текнува од нечисто, стана чисто, така што тие исти, и сакам да контрареплицирам на колегата од Штип. Зошто ние толку му замеруваме сега во моментов, особено на овие избори, па дури тоа е и нашето мото на изборите, промена, а не замена, за да алудираме на тоа дека можеше поинаку, но Социјалдемократскиот сојуз ја уби надешта дека може поинаку. Имено, ако ви текнува првата афера после вашето доаѓање на власт, беше со оној мурто кој што извадија дека членската на СДСМ ќе биде како втора лична карта. Ако бевте доблесна партија, требаше да го снема тој човек од јавната сцена. Следно, непотизмот на генералниот секретар на владата, кој што бабата своја си ја вработи на второстепена комисија. Потоа, едно монструозно тело, наречено Министерство за вистината во овие пежоративни жаргони, кое што да беа ВМРовците, очи ке им извадевме да формираат такво тело од 40 души, кој твитерджи, кој истото тоа. Овие ВМРовците во Велес користат општински ресурси за да го плукаат кандидатот, а овие од централната власт користат државни ресурси за да плукаат по неистомислениците. Значи, јас познавам и луѓе кои се блиски до СДСМ и кои имаат бизниси со ВМРО, значи нема некоја идеолошка дистанца, си го гледа бизнес интересот, донира за двете партии, значи таквите или луѓе без биографии кандидирани на функции, или министри кои ставаат партиски програми на официјални сајтови. Значи, тоа треба да биде минато ако сакаме да зборуваме за нешто ново. Во случајов тоа го нема и затоа нови се само суетите. Ништо ново ние не видовме како некоја нова политика на владење, и затоа решивме да одиме самостојно на овие избори со цел да не се преклониме, односно да држиме подеднаква дистанца и од едните и од другите, кои што овие години се
двете партии причинители на бедата во која ние секојдневно живееме. Контра, сакате да прецени? Македонија тргна напред. Македонија во овој период покажува на чело со новата реформска влада како треба да се работи, како треба да тргне напред, како со новите законски измени кои што ги донесовме во собранието, на пример со решавањето на проблемот на стечајците, проблем кој што во изминатиот период ВМРО-ДПМН не го реши 11 години. Напротив, ги газеше со коли тие луѓе кои што протестираа пред владата. Ние дојдовме, еве, зборот е збор, кажавме, и дека тој проблем го решивме. Укинувањето на радиодифузната такса, кажавме дека тоа е непотребна давачка, ја укинавме радиодифузната такса. Кажавме дека ќе се покачи минималната плата на 12.000 денари како еден прв чекор за покачување на минималната плата и покачување на платите општо ниво на Република Македонија, каде што со овој чекор ќе придонесеме повеќе пари да отидат кај граѓаните. Имаме такви мерки еве и на локално ниво, како што ви кажав, со намалување на цената на водата. Целта е единствена, граѓанинот ни е пред се и граѓанинот да добие повеќе пари назад кај себе. Како што кажав и претходно, Социјалдемократскиот сојуз е партијата, движењето, стожерот кој што го сруши режимот во Република Македонија. Тоа не успеа да го направи никој друг, туку Социјалдемократскиот сојуз заедно со своите коалициони партнери. Продолжуваме сите заедно кои што сакаат да дадат придонес во тоа режимот повторно да не се врати во Република Македонија и секој е добредојден без разлика на својата партиска, етничка, идеолошка припадност. Бидејќи во Република Македонија работите отидоа предалеку за да се делиме по етничка и по идеолошка линија. Затоа се обединивме сите и затоа на режимот нема да му дозволиме повторно да се врати назад. Можеби да имаме одредени разлики и со левица, и со десните партии, меѓутоа решивме во најголем дел од помалите политички партии да направиме коалиција и да не дозволиме ова зло никогаш повеќе да ни се повтори. Ја имам еден коментар за колегата од Штип и еден од што нешто беше спомнато од Велес. Ајде да почнеме на пример од Велес, беа ја спомнати нели про само да бидете пократки ги замолам бидејќи про вамроските сајтови Курир, Инфомакс и така да и така натаму. Скоро пред ден два нашиот кандидат за градоначелник на Скопје беше така гнасно нападнат, значи тоа беше чиста мизогинија. Веќе ве замолам да не ги по име да не ги кажуваме од сајтот Народен глас, кој е де-факто близок до СДСМ. Тоа е де-факто близок до СДСМ. Така да, тоа беше пониско и од Курир, и од Инфомакс. И чисто за, нели, како прво, режимот, како што вие го нарекувате, не го срушивте сами, го срушивте заедно со илјадници активисти кои што излегал, меѓу кои и Левица, и имаме двајца членови кои што уште имат кривични пријави. Само не имаме кривични пријави. Немат луѓе од СДСМ кои што учествуваа во рушењето нели на режимот, нема, наши двајца членови имаат и сакав да кажам нели сте дигнале на 12.000 минималната плата со нормиран учинок. Нормиран учинок од кој што ствари идеја од ВМРО и фактички од времето на ВМРО, од владењето на времето на ВМРО ДПМН, што ствари е на задна врата за газдите буквално да не ти ја даваат. Како се вика, ќе има изигрување на законот? Сигурно. Значи, ако стварно верувате, ако стварно верувате дека нели вие сте за работникот, за народот и така натаму, тргнете го нормираниот учинок. Тргнете го. Чиста плата 12.000 и нема бегање од тоа. А не задна врата тука, па нели оние задни врати со враќање ќе му дадат 12.000, 4-5 000 мора да врати работникот уплико и така натаму и така натаму. Значи, тргнете го нормираниот учинок и ја може да ќе поверувам дека, еве, окей, вие сте малку поразлични и така натаму. Нормираниот учинок е од времето на ДПМН буквално остана као една задна врата за газдите и собствениците да не го почитуваат закон. Пичко, каков е стандардот во градот? Ако може. Ајде, само да видиме кратки ве кратко. Значи, ја не би сакал на неродено дете да му кроиме капа овде. Вие многу ми е жал што се налепивте на тезите на ВМРО-ДПМН кои што ги дискутираат во изминатиот период дека се нормиран учинок, дека однапред таа мерка ќе треба да издевалвираме и дека да кажеме дека таа мерка е неупотреблива и дека ќе биде штетна за граѓаните. Ајде да оставиме простор во наредниот период да видиме како ќе функционира покачувањето на минималната плата. Не случајно и субвенции од државата ќе се исплатат на
на компаниите, на домашните компании, за да можат да исплатат минимална плата. Секој оној кој што ќе исплати под 12.000 денари или секој оној кој што ќе го натера својот работник, јас на секоја дебата кажувам, го поттикнувам работникот да се обрати кај мене лично или кај било кој од нас да пријавиме заедно во инспекција, да испратиме инспекција таму каде што ќе се направи злоупотреба. Инаку сето друго е унапред, да кажам, девалвирање на една мерка која што де факто не е лоша и е нешто кое што значи покачување на минималната плата. И тоа не е доволно, меѓутоа во наредниот период ќе се обидеме таа минимална плата да ја качиме до 16.000 денари. Само да мала диструзија да не излегуваме од темата, околу минималната плата веќе кога ја чепнавме, не е проблемот според мене висината на минималната плата, туку колку бројот на работодавачи кои што потоа откако ќе ги исплатат парите ги бараат од вработените. Најголем проблем има во угостителството, во градежниот сектор, луѓе кои што секојдневно, дали во нашата редакција или во голем број на телевизија редакција се жалат од овој проблема, немаат храброст за да го пријават својот газда, работодавач, бидејќи ќе останат и без тоа што го имаат. Како да се спречи оваа сива зона? Затоа ги поттикнувам сите да ги користат инспекциските служби. Институциите на државата мора да почнат да функционираат како што треба, во рамки на уставот и на законите. Јас знам дека има одреден страв се уште владе во кај работникот, кај граѓанинот во Република Македонија и тоа се остатоците од ВМРО-ДПМН и од режимот. Бидејќи тие зборуваа дека се за работникот, меѓутоа секој ден инспекциите со газдите беа заедно на иста маса. Сега ние ги поттикнуваме и јас сум убеден дека, бидејќи тоа го чувствуваме сите, дека веќе се чувствува граѓанинот, работникот е ослободен. И веќе граѓанинот на неколку наврати, јас сум сведок дека се организира внатре во компаниите, пријавуваат одредени неправилности, јас ве поттикнувам и вас и сите ние да се ставиме во функција на работникот, на граѓанинот, да во одредени такви ситуации да помогнеме, да пријавиме во инспекција, да се исконтролира состојбата, бидејќи не можеме да бидеме присутни во секоја компанија и да знаеме што се случува внатре. Доколку се случи такво нешто, јас го осудувам и повикувам на инспекциските служби да си превземат своите надлежности и обврски. Така, околу загадувањето, проблем кој што го имаат сите градови во Македонија, мислам дека Велес беше еден од градовите кој што успешно се справува со овој проблем. Каква е состојбата со загадувањето? Стасевме до една ситуација која што можеме да се гордееме и да се пофалиме и тука се сопре. Тоа е, имаше сите политички партии, граѓаните беа на иста страна, топилницата не, таа престана да работи, но останаа последиците од незината работа, тоа се две работи, имаме еден рид со тешки метали, производ на децениското работење на топилница, веднаш тука на влезот од Велес, и загадување на почвата до 40 сантиметри со тешки метали, олово, кадмиум. Пред некој ден екологистите од Вила Зора посочија дека со помош на маслодајната репка може да се чисти оловото, кадмиумот тешко. Троската е дадена на концесија на државата, ја даде 10 години на скопска фирма. Таа сега истражува колку има натре тешки метали, дали е економски исплатливо за да се експлоатира или пак ќе крене раци и рече ова ми е неисплатливо, барете се вие чаре, а додека тоа ќе биде задача на локалната власт да се реши проблемот со загадувањето на почвата, бидејќи децата играат во градинките, во училиштата, фаќаат земја која што е енормно загадена. Така, што е со земјоделската површина? Истото е, тоа за не се однесува. Бидејќи Велес во тој дел го снабдува и повеќе делови од Македонија, посебно млади, од Кромит, Морковот. Потребно е да се отстрани. Има можност, но дали ќе има средства и желба. Така, почитувани, овде правиме кратка пауза за реклами, се враќаме веднаш. Да, се враќаме во студиото на ТВ21, ова е Клик Плюс. Вечерашната тема се Обштините Штип и Велес за кандидати за градоначалници како и носители на советничките листи. Коцетски, како Обштината и локалната самоуправа може да го развие стопанството? Колку може да придонесе тука за развој на економијата? А знаете што сите градоначалници и сите кандидати изјавуваат дека еден од врвните приоритети ни е отворањето на нови работни места и намалување на сиромаштијата. Сето тоа зависи од обемот на надлежности
што и стојат на располагање на локалната самоуправа за тоа да го прави. Мојот став е дека општините заедно со владата треба да работат на подобрување на локалната бизнес клима, за да дојдат до израз интересите на бизнесмените, затоа што тие се тие што треба да отвараат работни места во реалниот сектор, а не, како што се случува сега во Македонија, активистите на партиите својот проблем за вработување да бараат да се реши преку вработување во општинската администрација, јавната администрација или во јавните комунални предпријатија, и затоа ни се случува да имаме превработеност и во јавните предпријатија и да служат за испопување на пари за финансирање на политичките партии или за згрижување на заслужните партиски кадри. Се разбира, ние предвидуваме многу активности во нашата изборна програма на тој план. Прво би сакале да ги изедначиме според статусните права и странските и домашните инвеститори. Ќе продолжиме со изградба на комунална инфраструктура во постоечките индустријски зони, ги има неколку во Велес, се со цел да создадеме подобри услови за да привлечеме инвеститори и домашни и странски да подпочнат бизнеси, за да отворат нови работни места и на тој начин да го решаваме проблемот со невработеноста. Потоа предвидуваме доста активности со градење на партнерства со бизнес заедницата, потоа со менување на многу работи во средните стручни училишта, се со цел да се произведуваат профили, занимања кои ќе можат брзо да се вклопат во стопанството и да бидат прилагодени на потребите и барањата на бизнес заедницата. Велес исто така е интересен заради близината на езерото Младост за и автопатот за развој на транзитниот туризам. Ќе работиме на подобрување на инфраструктурата во околината на езерото и за создавање на можности за инвестирање во угостителски објекти во околината на езерото. Исто така ќе се обидеме да направиме соодветни активности за развој на винскиот туризам и, бидејќи Велес е препознати по неговата стара велешка архитектура, ќе работиме на ревитализација на преостанатото сочувано културно наследство во Велес, се со цел да го направиме Велес да биде интересен и за развој на културниот туризам, заради старата препознатлива велешка архитектура, на црковниот или манастирскиот туризам и перспективно на селскиот туризам. Така, Пасиев, рековте дека самостојно учествувате на овие локални избори. Што за вас ке значи успешно завршена трка? Па за нас успешна трка ќе биде ако станеме јазичето на вагата помеѓу 11-11 евентуално резултат пата-пата на ВМРО и СДСМ. Реални се тие прогнози да освојат големите партии подеднаков број на гласови. Во тој случај 11-11 даваат 22 и 23-тиот би бил представник на Левица, кој што по пат на поддржување на добрите политики на идниот градоначалник, за сметка на тоа ке бара да се спроведе дел од нашата програма, која што предвидува многу интересни работи, кои што не се споменати од никој од поголемите партии. Например, ние предвидуваме ставање крај на урбаната мафија по принципот на прво засади, па потоа гради, затоа што имате ситуации каде што имате бетонски джунгли без ниту едно дрвце, паркче и така натаму. Потоа имаме предвидено проекти за соработка со рестораните, сендвичарите, угостителските објекти со цел да се донира храната која што тие ја фрлаат секоја вечер. Потоа сквотирање на Велес важеше за индустријски град во Југославија. Има многу запуштени фабрички хали и така натаму кои што стојат и ние би сакале преку такви автономно културно социјални центри да ги оплемениме и да ги дадеме на младите. Потоа отварање на младински хостел. Велес е можеби единствениот град со толкова големина во државата кој што нема хотел да преспиете. Ако дојдете, најблизок е на Велешко езеро, ако не се лажам. Потоа субвенционирање на автоплин кај автомобилите со цел да не се загадува толку, потоа набавка на машини за преместување дрвја со цел да не се сечат, потоа градски чешми со ножни педали за да не се троши вода. Значи, некои иновативни мерки кои што одсуствуваат кај другите партии и цениме дека по тоа особено младите ќе препознаат оригиналност и автентичноста на Левица помеѓу двата големи поларизирани блок. Така, Бочварски, вашите опоненти ве обвинуваат дека целите кон оваа позиција, бидејќи сакат според
нивните изјави, кога што велат намерата била општината да направите градежна тезга или да биде дел од компанијата која што е во вашата фамилијарна бизнис компанија, да работи цело време и да бидете само вие во тој градежен бизнис. Кој е вашиот став? Па вака, тие напади се тенденциозни, тие напади се врз база на тоа што немаат зашто да ме обвинат мене како личност. Тие напади се тенденциозни бидејќи чувствувам и јас и чувствуваат и граѓаните дека ВМРО-ДПМНЕ нема квалитетна програма за да настапи да се спротистави на она кое што ние го нудиме и влегуваат во одредена девалвација према мене, према моето потесно и пошироко семејство, кое што подолг временски период или преку 25 години има собствен бизнис, собствени фирми, кои што не се тие фирми од денеска или од вчера и сакат врз база на тоа да ме нападнат мене лично. Меѓутоа, јас лично се гордеам со тоа што не сум влегол во суд, јас немам ниту една кривична пријава. Јас се разликувам од мојот против кандидат, бидејќи тој сам се пофали, бидејќи сега скоро имаше една кривична пријава против него. Се пофали дека имал 40 кривични пријави кои што не биле процесуирани и тој бил задоволен со тоа. Меѓутоа, тоа беше веројатно бидејќи во времето на Маркос Врлевски и не смеја да бидат процесуирани. Затоа, тоа што јас го нудам, мојата искреност, мојата честност во понудата која што имам, ја представувам пред граѓаните и токму затоа верувам во огромната подршка не само од членовите на СДСМ, од сите граѓани, бидејќи ветив дека ќе го обединам цел штип против ова зло, против овие остатоци од режимот кои што остана во нашиот град, и леви, и десни, и центар, и граѓански активисти, и луѓе кои што до вчера беа поддржувачи на ВМРО-ДПМНЕ, а кои што се разочарани целосно од тоа што тие го направија, односно злосторството кое што го направија за нашиот град. И токму затоа сум убеден во убедлива и голема победа на 15 октомври во првиот круг. Многу малце време одвоивме за образованието и за образовните центри во овие два града. Може да ни кажете накратко во една минута во каква состојба се училиштата и градинките? Имате ли информација околу тоа? Да, изминатите неколку години се изврши сериозна реконструкција на училиштата во и средни и основни во градот, што со средства од општината, што со државата, што некои донации од странство, но има уште потреба со оглед на тоа дека тие се стари згради и ќе има потреба да се повторно да се работи во нив, да се вложува. И тука само ако може едно прашање до господинот Тапасиев, рече дека очекува според бројот на гласови на парламентарните избори можно е да бидат тоа јазиче во советот. Ќе барали директорски места? Не. Тоа беше прашањето. Ние сме активисти, директори, други нека ви. Така, завршни зборови само и до вас, бидејќи имаме уште точно една минута за да завршиме оваа дебата. Било што? Па, било што. Па ја би сакал, тоа сакав да кажам, значи, левица, ја би сакал луѓето да не ја прецепираат како трета опција, затоа што сите така наречени трети опции кои што се појавија, отпосле испаднаа еве дека се сателити на ВМРО или на СДСМ. Левица остана сама, левица иде со 1000-2000 евра на избори, наши членови јадат месен нарезак за ручек, значи левица не е трета опција, левица е алтернатива и на системот и на политичките партии кои што моментално се кај нас. Еве, едно подпрашање, зашто да ви веруваат граѓаните? Зашто? Па еве, ја представуваме нашата програма, ние сме млади, некорумпирани, еве активисти, еве, пак кажувам, го рушевме режимот, а само не имаме кривични пријави. Така. Ви благодарам сите за гостувањето што бевте дел од оваа дебата. Почитувани, благодарам на вниманието. Се надеваме дека отворивме голем број на прашања, но и дадовме доста одговори околу кандидатите кои што ќе се борат за градоначалнички позиции за Штип и Велес, како и за советници во овие општини. Ви благодарам на вниманието и уште еднаш и останете со нашата програма. Следуваат вести. Пријатно.